Набавка на компјутери во сите училишта во Валандово и компјутерски софтвер за лица со посебни потреби, отварање на училишен медиум во функција на учениците од основните и средните училишта во Валандово. Овој проект ја доби поддршката од валандовчани на форумскиот процес во рамките на проектот за јакнување на капацитетите на општинските совети, што го реализира UNDP. Низ буџетските форумски сесии, валандовчани детектираа повеќе потреби во образованието и социјалната заштита, но сепак одлучија парите што општина Валандово ќе ги добие од Швајцарската агенција за обнова и развој во висина од 50.000 франци да се насочат за отварање на ИКТ лабораторија со училишен медиум. Тоа значи набавка на компјутери и компјутерска опрема за опремување на кабинети во двете основни и средното училиште, додека низ подрачните да се набави компјутери соодветни за етничката припадност, но и за лицата со посебни потреби. Паралелно, набавка на опрема за видео и фото за училишен медиум преку отварање информативен сајт. Инаку форумот во Валандово го реализираше UNDP со помош на Швајцарската агенција за соработка, за што идниот месец се очекува да биде склучен договор и на сметката на општина Валандово да се слеат околу 50.000 швајцарски франци, кои треба да бидат реализирани за дадениот проект до јули идната година.